12-мина помошници на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева пред Советот на обвинители дадоа заклетва дека совесно и непристрасно ќе ја извршуваат својата работа во јавното обвинителство за гонење на кривични дела поврзани кои произлегуваат од содржината на неовластено следење на комуникациите. Дека функцијата ќе ја вршам совесно, Дека функцијата ќе ја вршам совесно, непристрасно и одговорно, непристрасно и одговорно, Е, ми требаш малку после да не се оддалечиш. Да, молим те, 5 минути ми треба. Да завршим овде. Јанева најави дека од понеделник ќе почне со работа на предметите без да прецизира за колку предмети станува збор. Таа посочи дека нејзиниот тим е спој на искуство и младост и дека очекува тие да одговорат на предизвикот. Предметите не знаеме колкав е бројот, бидејќи од понеделник натаму ќе почнеме да се обраќаме на институциите согласно законот. Дали во ваши надлежности и случајот Клуч, каде што е обвинет опозиционерот Зоран Заев? Значи, за тие работи благовремено ќе бидете известени со соопштение од страна на јавното јавно. Притисоци за сега нема, ниту имало, а се надевам дека и понатаму нема да има. Дали во кривичните постапки сега ќе оди еден обвинител конечно до крај, дали ќе онам кај што се донесат пресуди, дали ќе оди до крај да се вратат парите на државата? Да, секој Зашто до сега тоа не се случува. Се во рамките на законот. Може ли да ни кажете за постапката која се водела против вас во судот во Велес на почетокот на ова да расчистиме? Да, можам да ви кажам, али во не во оваа прилика.